Во сабота, со почеток од 11 часот, на градскиот плоштад во Кратово се одржа трибина на тема „Злоупотреба на дрога, штетно влијание, последици, навремено препознавање, помош и заштита“. Трибината е организирана од Одсекот за превенција од СВР Куманово во соработка со Црвениот крст и полициската станица од Кратово. Раководителот на Одсекот за превенција од СВР Куманово, Виолета Богдановска, ја објасни целта на оваа трибина. Денешната активност е дел од превентивните мерки и активности кои што Одсек за превенција преку полициските станици од општа надлежност ги реализира во текот на летниот период, а се со цел зајакнење на граѓанска совесност во сите области на полициско работење, да се почитуваат одредени правила и прописи, одредено однесување, а се со цел да имаме побезбедна заедница, односно навремено да се укаже на опасностите, на ризиците, истите да се препознаат, да се побара помош и заштита, за да немаме, нели, последици, а тоа се најчесто сторување на кривични дела, сторување на прекршоци поврзани со имотни деликти, со нарушување на безбедноста во сообраќајот, а она што е најбитно, значи, денешната трибина е со цел да се укаже на присутните на трибина, на сите граѓани, на родителите, на младите за опасностите, последиците по животот и здравјето на младите и на луѓето што ја остава злоупотреба на дрога, превентивни мерки како да се заштитат, каде да се побара помош, да се охрабрат, значи да се на некој начин тоа се жртви, да се прифата, да им се укаже помош и секако да има соработка помеѓу граѓаните, полицијата, другите институции со цел за разоткривање на ваквите појави и навремено решавање, односно отстранување, како што реков веќе, на последиците, а со тоа, нели, да ја заштитиме заедницата и да имаме поголема безбедност. Инаку, вакви превентивни кампањи веќе одржавме во Куманово, во Крива Паланка, еве денеска во Кратово, продолжуваме понатаму. Со почеток на учебната година планираме други активности кои што ќе ги опфатат сите категории на граѓани, но првенствено, нели, малолетните, односно најмладите лица. Доктор Мице Дудучки зборуваше за штетните влијанија од злоупотребата на дрога. Добар ден за вашите гледачи. Целта на оваа трибина да го анимираме граѓаните за важноста на здравиот начин на живеење, со оглед дека веќе две децении наназад имаме се поголем број млади луѓе кои се жртви на болестите на зависност, меѓу кои алкохолизмот, зависноста од марихуана или кетипна зависност, зависност од хероин, метадон, зависност од алкохол, па и така наречените помали зависности, каков е никотинизмот и кофеинизмот. Се разбира, превенцијата е најдобар начин за лекување, односно спречување на појави на болести и ментални и физички нарушувања, поготово кај младите луѓе, и оттука одлучивме заедно со органите на МВР, со органите на Црвениот крст, со Црвениот крст да спроведеме една акција со цел да го одржуваме тонусот и спознанието кај младата популација за овој значаен проблем кој сѐ уште е актуелен во нашето општество. Волонтерите од Црвениот крст организираа показна вежба, симптоми и прва помош на предозирано лице во кризна состојба. Ние сме екипата на Црвен крст Крива Паланка, младински волонтери, кои денеска ќе ви презентираме како се спасува наркотизирано лице и лице од сообраќајна незгода.